Знаеме дека нели војната помеѓу Палестина и Израел веќе некое време трае. Што направи да после толку време Иран конечно се реши да изврши напади на Израел? Веќе неколку месеци гледаме дека состојбата е турбулентна, особено по наводниот напад на иранскиот конзулат од страна на израелските сили. Нормално Израел не признава дека припадници на израелската армија или тајна служба го имате извршено тој напад на конзулатот во Сирија. Самиот тој настан делуваше како еден тригер за вештување на работите, гледаме дека имаше и затварање на воздушни простори од неколку од арапските држави и како да се насетуваше, како да се очекуваше дека нешто би се случило. Така и дали можеме да, дали изгледа иминентно вклучувањето на други околни арапски држави, мајки предвид дека и тие поради истите причини предходно војувале со Израел? Гледаме дека дури од Јемен, дури од Иран, доаѓаат сериозни закани по суверенитетот на Израел, не само од блиските земји, нели кои се тука, Јордан, Либан, Сирија, туку и дека земјите кои што се географски подалеку се вклучуваат во оваа пресметка. Но ајде да почекаме да видиме реакцијата на Советот за безбедност на Обединетите нации и да видиме каков ќе биде нивниот став по синоќешните вчерашните напади. Не гледам лесна разрешница, бидејќи нели последните 80 години не видовме лесна разрешница и не е тоа нешто што може да се случи преку ноќ. Но оно на што може да се надеваме е да се намали бројот на човечки жртви и страдања кое што е акутно состојба во тој дел од светот. И така, имајќи предвид дека знаеме последната војна на Блискиот Исток во Сирија, нели граѓанската војна доведе до ситуација нас индиректно да не погоди со мигрантската криза, дали може да очекуваме такви индиректни или директни последици по нашата земја? Мислам дека не и повторно доколку би имало нешто пак би биле само транзит земја, секој дека тоа би донело предвид за безбедносни сили за следниот напред на мигранти, но еве веќе случувањата се неколку месеци траат, немаме забележано дека има некои големи напреди, на пример како што беше по војната во Сирија, но сепак нашите разузнавачки служби, особено разузнавачките служби треба да следат ситуацијата и да алармираат за такви можни случувања.